Второлигашкото првенство викендов донесе повеќе возбудување од прволигашкото. Интересот на публиката второлигашите го задржаа, пред се поради малите бодовни разлики на табелата и можноста за големи промени на неа во само едно коло. Источното дерби во Штип привлече најголемо внимание и не случајно. Натпреварот донесе неизвесност и три погодоци во само 3 минути игра. Првото полувреме, освен три жолти картони за Китго, не донесе реализација и двете екипи заминаа на клупите со резултатот 0:0. Во второто полувреме прв до реализација дојде Китго преку голот на Мартин Стојанов во 56-та минута од мечот. До само 3 минути пред крајот на средбата, водството му припаѓаше на Китго. И кога сите мислеа дека тоа ќе биде и конечниот резултат, на само 3 минути пред крајот, во 87-та Иве Трифуновски стрелаше за израмнување. И овде не беше крајот. Само 2 минути подоцна Ристе Наумов постигна за првото водство на Брегалница на мечот за 2:1. И кога со пресвртот се изгледаше дека овој пат Брегалница ќе биде таа што ќе ја понесе победата, во 90-та минута од пенал Китго преку погодокот на Александар Темелков израмни за конечните 2:2. Кај другите второлигаши, Вардар Неготино и Тиквеш одиграа без погодоци. Плачковица изненадувачки загуби од Детонит со 0:1. Кожув со високи 4:0 ги совлада Каменичани, а Борец сосема очекувано беше посилен од Партизан Обрешани со 2:0. На табелата лидер е Борец со 31 бод. Втор е Тиквеш со 25, пред Брегалница и Китго со по 23. Кожув е петти со 22, пред Плачковица со 11 и Партизан со 10 бодови. На последните три позиции стојат Вардар Неготино и Детонит со по седум и сега новиот последно пласиран Каменица Саса со само шест бодови.